Метео, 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 Велес, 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 Велес. Чекор пред времето. Метео Велес, 2 април, недела, 2023 година. Во текот на ноќните часови постепено ќе има поголемо наоблачување, за да во текот на утринските, претежно предпладневните часови, понеделник, ќе има нагла промена на временската состојба. И поголемата анимација и она на горниот десен агол, гледаме дека се слични, зелената боја и жолтата боја поизразени врнежи, сината боја послаби врнежи, белите точки врнежи од снег, а црвената боја на поголемата анимација покажува каде ќе има врнежи од снег, што значи дека во текот на утрешниот ден ќе има на повеќе места врнежи од дожд, некаде врнежите да бидат и поројни, претежно во западните, северозападните и југозападните делови, потоа и во централните делови, за да се премести потоа и во источните делови од државава. Гледаме дека врнежи од снег поради северното струење, каде ќе има и силен до засилен ветер од северен правец, значи ветерот ќе го промени правецот во северен, што значи дека ќе има и пад на температурите. Дневните температури нема да бидат повисоки од 12 степени. Тоа ќе се случува, значи, во текот на понеделник, понеделник према вторник и нешто вторник во предпладневните часови, можно и нешто среда. Значи, поизразена нагла временска состојба, врнежи од снег над 1000, 1200 метри, можно и над 700, 800 метри, послаби врнежи, а додека на пониските места можно е микс дожд, снег, на најниските само од дожд. Што се однесува за ветерот, гледаме дека најпрво во северозападните, западните делови, југозападните, потоа долж поврдарието, каде брзината на ветерот може да достигнува и над 70, 80 километри на час. Преодно стабилизирање на времето од кај четврток, петок. Метео, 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 Велес, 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 Велес. Чекор пред времето.